duša srce da ti obiva. Eto, vijek je znajete koji se gosti u našoj studiju i to sa dva povoda. Ta se Blaga Petreska, tu je i Jefto Popinovski, izvedovačite na ovaj izvonoren numere koje što eto, i pobedi na Cvetnici 92. A od druga strana se tu je i Mile i Gjurgi Barbarovski. Dobro večer na site. To je jedni od povodite što je Blaga Petreska ovdje u studijote na treti od kanal i Jefto. А вториот повод е токму овде пред нас, гледаме ова торта, се работи за роденден, се работи за роденден на Блага Петреска, јас ви го честитам. И на самиот почеток еден скромен поклон кој што се погрижи третиот канал во ово кратко време да го обезбеди за вас, тоа е ова видеокасета, јас се надам во сеќавање ќе остане. Јас сум многу изненадена од овој поклон, навистина многу го оценам третиот канал, многу е гледан. Сите емисии се така спонтани, затоа... Соглед дека доаѓа Великден, токму и одбравме оваа касета. А и утре имам трет повод, пошто утре
Blagovesti je, mislim, našiot praznik verski. Значи три поводи, Благоец и роденден и ова, и уште ако беше признавањето на Македонија, тоа ќе беше ептен погодок. Таман ќе беше и песната, она како што беше отпејана и со своите содржини. Ефто, како тебе се ти изгледа после завршувањето на се? Јас после ќе се вратиме на Благо. Па, мислам дека сето тоа е добро да се доживе и пред се добро е кога сето тоа ќе се случи со една добра песна. Во овој случај ете како дует со, значи дует со добра пејачка. Али мене вака малку размислов за една тоа, него видовме после ова што следеше. Блага беше многу среќна, радосна после сето тоа. Па скокна, па се сврти, па клекна и јас очекував уште да легнит и да бил све комплетно. Па за тоа малку поразмислив, дали требаше и тоа се случи, али јас мислам дека и вака се беше и добро и доста. Какви се видувањето? Ја дури дома ми кажа дека сум се поклонила испред Ефто, а тоа не го приметив затоа што навистина бе возбудена. Ама пошто тој е широк така, па не ми замерува и сме колеги, се познаваме добро. Инаку Блага и Ефто не е прв пат заедно да пеат. Па ние се, на мојата касета беше во песната Зора Зорице Ефто Бабиновски гостин. Имавме друг имидж и мислам дека сега малку ги збунивме нашите слушатели, нашите луѓе што ја сакат нашата песна. Очекуваа може да па нешто така комично. Ке имаат вечерва прилика да слушнат и таа песна. Али ова беше па за таа друга публика која што можда помалку не познава со таков имидж. Мислам дека ја освоивме и таа публика и јас сум среќна што сега имаме и таа публика, мислам, и тој карактер на песни и овој другиот. Ќе значи ли ова понатамошна дует Ефто и Блага? Па, првата стана хит песна и имаше успех. Се надевам дека и другава и зошто не би продолжиле. И сега прашање за двајцата автори на музиката, веќе добро познат тандем во народната музика. Дали се одеше токму со идеја Блага и Ефто да отпеете на ваква песна, плюс таа да биде надополнета со еден практично хор? Дали ја повеќе даде за тортова, речем. Не, ќе ти кажем една работа. Јас бев така на почетокот во така размислување дали воопште да им понудам на таква песна, поготово дека се работи за фестивал, треба да заробам двајца пејачи. И ако не доживам некој така успех со нив, што знам, и према продукцијата некој чувствов некој одговорност. Значи се трудам да направам песна и веќе од кога ја направив, мислам, буквално песната е за нив правена, така и по обсек на гласови, мислам, песната е правена за нив. И сега морав така на фин начин еден ден да ги соберам, да им кажам, другите, ако ви се бендисува песната, добра, ако не, мислам, кажете ми да не испаднам. Да си го барам чајот. Така Ефто беше, да речем, многу задоволен од песната, ја прифати. Тука беше Блага малце така, се кршеше дали или не. Мислам дека Ефто овде превагна и така дојде спојот. Јас размислил за една таква песна, кај што треба да има малце масивност, кај што дори сценски ја замислава да речеме на песна како треба да изгледа. И она што ми се бендисова кај оваа песна и зошто успеа покрај Ѓорги текстот, мислам дека Живо Ингличич не е вечер овде. Му се јавим преко телефон, тој е нешто така изморен, беше некој снимање. Не е овде, ќе беше добро да и тој тука. Мислам дека тој многу придонесе. Аранжманот е направен така што сакавме ние, мислам што ја замисливме сите тројца песната. Мислам дека успеавме во тоа. Јорги Барбаровски, на самото влегување имаше една идеја која што сакаше да ја спомне, со оглед на не баш розовите настани во новиња поранешни простори. Песна за некако е и некој вид на порака. Да, сакав да го... Низ оваа песна сакав да го искажам карактерот на песната, незиниот универзален карактер и порака. Денешните настани во Сарајево, например, го потврдија тоа.
во исто време додека се пукаше, народот пееше, народот на Сарајево ја чуваше слободата пејќи. Што значи дека песната може да каже многу повеќе отколку што може зборот понекогаш да каже. Се разбира песната како спојна текст и мелодија. Кога толку луѓе се трудеа околу таа песна, јас морам да кажам, не се трудев многу, затоа што, добро, ми беше наметнат еден облик на песна, по кој јас ги создав зборовите. Апсолутно сум задоволен од тоа како блага и ефто ја донесува таа песна. Јас мислам дека сме сите сега со своите погледи усмерени кон еден дел на од пред нас, а тоа е мотор, да, меѓутоа прашање за двајца да пејач. Што мисли Блага за Ефто Попиновски како пејач, а истото прашање за Ефто кон Блага? Јас мислам, ако не го ценам како пејач со квалитети прва категорија, што ги рекла, не би била со него заедно во дует. Ми се свиѓа неговата боја на гласот, топлината, интерпретацијата и тоа што нашите бои се сложуваат така. Ефто? Федор, јас данас се повторувам, јас би додал нешто, јас и Блага како дует. Фактички тука се работи за 2-3 работи, јас веќе сум коментирал. Добар дует е онај дует кој што од прилика имаат, им се поклопуваат боите, значи да не се бои на гласот едниот со една боја, другиот со сосема различита боја, начинот на интерпретирање и отприлика обсегот на овај, ето, пеачкиот обсег, обсегот на гласот. Па, тука сме нешто, се да наречам, али сме слични, па затоа и овај, се роди кај мене идеја. За заедничко настапување, односно... За заедничко настапување, тоа беше со песмата Зора и Зорице, али тука имаше уште една, овај, уште еден елемент кој што превагна баш кај таа песна сега во овој случај. Овај, во рефренот има што, каде сум, тоа е, значи, од пеачките во Македонија, тоа е само Блага. Што, каде сум, со кого сум, еве, твоја сум. И значи, тука превагна тоа, али... Значи, рамото превагна. Благо. И сега, ние ќе ја слушнеме и таа песна овде во студио и сега да преминеме на она за што е се подготвено, гледам подготвено е нож. Да се четвртот. Да се пресече четвртот. А сега да прашам, од кои слушатели си ти, мислам, од која публика? Пошто ти сам напрашуваш, да ја те прашам, од кај Зора Зорице или песната може се? Песната може се. Песната може се. Значи, тоа сможеме сега и те, не? Сигурно. И со оглед на тоа дека Миле Барбаровски нестрпливо очекува да се пресече. А тортата? Па јас мислам дека може. Затоа дојде повеќе. Ама не знам се, јас многу за посеченето на тортата, ја да ја сечам тортата? Да, да. Е, ова е директен пренос на пресекување на една роденденска торта. Денеска е родена на Блага Петревска, не прашуваме за годините, нормално и јасно. Па да годините да ти кажам право, стално се кладат луѓето колку години имам. 33. На, тоа е убава игра изгледа. За да не губи никој, јас некам да ги кажам, така да нека ја продолжи таа игра. Нека се гладат за моите години. Трли е стрли. Не, јас би рекла, тие што ме сакаат, ме прават помлада. Тие што не ме сакаат, постара. Така да... Важно не е тоа. Кој ќе има преднос, ја? Важно... Ова е и од друг начин и прославување на една победа, една голема победа на овој прв фестивал кој што очигледно е, му е потребен на Скоп. На дуде. Јас ќе останам последен кој што ќе проба торта да се оглед на тоа дека следува уште содржини од третиот канал. Ова нека биде за Ефто, јас само ќе го пренесам. Ефто да може на брзина сето тоа да го среди, а исто времено... Јас искаш ка? Ајде го Жико. Ајде го Жико. Е, добро. Жика значи лауда ти е. Браво, Жиле. Дака? Браво, Жико. Сега мислам дека е време
не да ја пробаме трта, да ќе пробаме нормално дека следи една тема. Јас се надам нема да биде проблем за Блага и за Ефто да отпеат она што го ветија пред самото доаѓање. Сега Ефто баш ќе го окашка ми така песна да добро. Кога мовам режија плейбек, овде се Блага и Ефто, може да ги заземе собствените позиции, а ние ќе се договараме со Миле, Ѓорги и останатите како да ја поделиме оваа торта. Односно, јас ќе земам се, а вие што зедовте, до сега зедовте. Значи, Блага и Ефто. Повторно се враќаме за уште малку на музиката, на победничката песна, со оглед на тоа дека малку подоцна дојде аранжерот на оваа нумера,
Живоен Жика Глишич, добро вечер и за вас. Добро вечер. Мислам дека фестивалите допринесува колку што може повеќе аранжерите да може да работат повеќе што се вели, меѓутоа сепак остануваат она група на луѓе кои што не се баш фронтмени. Најчесто тоа е тоа се аранжерите кои се некако стално позади, меѓутоа несомнено е дека голем удел во формирање на една композиција во незино дефинитивно појавување има аранжманот, а тоа е оркестрација, све оноа што оркестрот го свири, онаа боја која која има оркестрот при интерпретација на таа една композиција, и во овој случај се погоди таков момент да композицијата на Миле и Ѓоре Барбаровски беше стварно предизвик да се направи едно поново видување на народна, на новосоздадена народна песна, и мислам дека успеавме. Јас ви честитам и на вас и на сите овде кои што дојдовте во студиото. Уште еднаш блага го честитам роден ден, честитам успехот. А една мала замерка со оглед на тоа дека е утре Благовец. Благовец, а не добивме нешто дополнително. Ова е замерка што може. Оставив за утре јас тоа. Значи очекувам и утре повторно се разбира во редакцијата на третиот канал. Ви благодарам на сите што дојдовте во студиото и се надевам дека ќе имаме можност да се видиме повторно. Тортата ќе биде нормално поделена, меѓутоа не очекуваат и други содржини. Ќе се види тоа на екраните во сега случај. Благодариме. Следува уште малку музика.